македонскиот јазик и македонската литература. Годинава, помеѓу тие личности, пријатели на Македонија, се истакна професор доктор Намита Субиото од Република Словенија, добитничка на почесното Расиново признание, што се доделува за афирмација и популаризација на македонскиот јазик, литература и култура. Од нашата работа, порачува професор доктор Намита Субиото, вонредна професорка по македонски јазик и книжевност на Филозофскиот факултет при Универзитетот во Љубљана, Словенија. Родена е во 1972 година во Постојна. Во 98 година дипломирала хрватски, српски и македонски јазик и литература и компаративна словенска лингвистика. Во 2001 година магистрирала со делото „Тековите на книжевната критика, историјата и теоријата во однос на книжевните текстови на белградскиот надреализам“. Во 2004 докторирала со тезата „Јазично-стилските особености во прозата на Ташко Георгиевски“. Од 2004 година таа ја води катедрата за македонски јазик и книжевност на Одделот за славистика. Подрачјата на нејзиниот научен интерес се современата македонска книжевност, македонско-словенечките книжевни и културни врски, книжевниот превод, а се занимава и со методика на настава по македонска книжевност како книжевност во странски јазик. Член е на редакциите на меѓународните славистички научни списанија „Филолошки студии“, „Спектар“, „Палимпсест“ и „Језик ен словство“. Во 2009 година се закити со признанието „Блаже Комески“, што Македонската академија на науките и уметностите и го додели за промоција на македонската литература. Во 2022 година Филозофскиот факултет во Љубљана ја награди со признание за надпросечна педагошка и научна работа. Намита Субиото е и книжевна преведувачка на јужнословенски јазици. Од македонски јазик на словенечки превела и напишала поговори за 17 книги од авторите Блаже Конески, Петер М. Андреевски, Драги Михајловски, Венко Андоновски, Владо Урошевиќ, Александар Прокопиев, Јасна Котеска, Игор Исаковски, Ѓоко Здравески, Николина Андова Шопова, Сања Михајловиќ Костадиновска, Владимир Јанковски, Елена Пренџова. Ја приредила и превела антологијата на македонскиот современ расказ „Кар видјо мачке“, македонска кратка проза, и дела од бројни автори за литературни списанија, избори и фестивалски зборници. За препевите на избрани песни од Ѓоко Здравевски, Марта Марковска и Иван Антоновски во 2024 година ја доби наградата „Лириконов злат“. Член е на Друштвото на словенечките книжевни преведувачи од 2008 година, а се посветува и на менторирање на млади преведувачи. Субиото воспостави и одржува одлична соработка со македонските културни друштва во Словенија на подрачјето на култура и образование. Минатата година, Сојузот на македонските културни друштва на Република Словенија основа книжевна едиција „Македонска култура“, а Субиото стана главен уредник. Првата книга беше посветена на 100-годишнината од раѓањето на Ацо Шопов и 50 години ликовно творештво на академскиот сликар Боге Димовски, а главната тема на овогодишната е 80 години од македонската азбука. За нејзината посветеност и неуморна работа за афирмација и популаризација на македонскиот јазик, литература и култура, професор доктор Намита Субиото е добитник на престижното почесно Рациново признание за 2025 година.